Намалена ефикасност кај дел од обвинителствата поради кадровската неекипираност и несовесно постапување на мал број обвинители. Првиот човек на Советот на јавните обвинители Ацо Колевски во овие причини ја лоцира ниската доверба на граѓаните во правосудните органи, што ја покажуваат последните анкети. Ние како Совет констатираме дека во последните години, за жал, е намалена ефикасноста кај поедини јавни обвинителства. Секако има и субјективни слабости, поради неажурно постапување на одредени јавни обвинители. Дисциплинските постапки ги водат комисии во јавното обвинителство, но за сега нема одговор дали во овој момент се утврдува евентуално нестручно или несовесно работење против некој обвинител. Советот на јавните обвинители, како што наведува и во извештајот доставен до собранието, лани разгледал вкупно 200 представки, најголем дел од нив поднесени од оштетени лица, а помал број од обвинети. Но сите се отфрлени. Ние не можеме како совет, како членови на совет, да вршиме директен надзор врз работењето на јавните обвинители. Туку тоа може да го вршат повисоките јавни обвинителства, тоа се вишите јавни обвинителства и републичкото јавно обвинителство. Од предвидените околу 250, моментално недостасуваат околу 60 на јавни обвинители во целата земја. Иако следната година со новите генерации од Академијата за суди и јавни обвинители треба да се пополни недостатокот, од Советот вела дека во истиот период повторно ќе се испразнат најмалку 15 места.